иницијативата за продолжување на мандатот на градоначалниците се работи во Уставниот суд. Двете иницијативи се содржани во еден предмет и од судот очекуваат најрано на 10 мај да се најдат на седница. Велат се прават првите деловнички чекори, но и ќе се чека мислење од службите во собранието и владата. Сепак официјално не откриваат кај кој судија известител е предметот бидејќи како што велат за него одлучуваат тимски, односно 9 суди и додека градоначалниците чекаат одлука од судот, правните експерти децидни. Уставниот суд е ненадлежен и доколку донесе одлука, таа ќе биде скандалозна. Вчера, истите тие, Зелс, покренува постапка пред Уставен суд со тоа што тие два члена, кои што го ограничуваат мандатот на 4 години, на закон што се носи за двотретинско мнозинство, Уставниот суд да ги укине. Уставниот суд цени неусогласеност на закон со Устав или друг закон, а не Во конкретниот случај, Уставниот суд ако реагира, тогаш он ќе се јави како извор на право. Он ќе го продолжи мандатот на постоечките ако го грани, ако укине мандатот од 4 години. Што е нонсенс, то е скандал. Академик Владо Камбовски пак за порталот сакам да кажам, изјави дека уставните судии ќе одат во затвор доколку го продолжат мандатот на градоначалниците. Оние уставни суди кои ке гласаат за укинување на двата члена од Законот за локална самоуправа, кои пропишуваат дека мандатот на градоначалниците трае 4 години, прават кривично дело, злоупотреба на службена положба и овластување. По кривичниот законник на Република Македонија за ова дело е предвидена казна затвор, вели во изјавата академик Камбовски за овој портал дека единствено правно решение неиницијативата да биде отфрлена за телевизија 24 порачуваат и извори од судот. Министерката за локална самоуправа не одговараше на повиците додека пак представникот од Зелс не сакаше да коментира. Двете иницијативи беа поднесени на почетокот на месец април, едната од Тодор Петров и другата од Министерството за локална самоуправа, Министерството за правда и Зелс, и во двете иницијативи се оспоруваа членовите 35 и 39 од законот за локална самоуправа кои се однесуваат на мандатите на градоначалниците и општините, а од светски од Македонски Конгрес бараа дури и целосно обришење на член 16 од изборниот законик кој вели дека локалните избори се одржуваат во средината на мај секоја четврта година.